сите работи без кои не можам да го поминам денот се. Прво, јас сум многу рано будна и станувам секое утро помеѓу 5 и 6 часот без оглед дали е работен ден или викенд. И најглавната работа или прва работа за која што се таќам е овошјето. До 14 часот ништо друго не конзумирам освен овошје. Втората работа без која што не можам во било кој ден е спортска или физичка активност. Најчесто возам велосипед или трчам или поминувам еден час во нашата домашна телетана. Трета работа без која што не можам е разговорот со моите деца. Поголемата ќерка е студент на стоматолошки факултет во Скопје и заради тоа што ќе ми биде една колешка, секојдневно се слушаме и се консултираме во врска со нејзините испити. Помалата ќерка е девето одделение, со неа веќе сме во ек на многу-многу надпревари и на некој начин сум домашната учителка. Ете така, без тоа може би и најмногу не можам. Четвртата работа без која што не можам се моите пациенти во мојата стоматолошка ординација. Секој ден некого усреќувам со убава насмевка и тоа ме прави многу исполнета и задоволна. И пета работа без која што не можам, ме знаат и моите пријатели, е дека не можам без шминка. Тоа значи дека ниту до локално продавниче не одам без шминка, ниту во недела, па дури и да не излегувам од дома.